За сега како се води истрагата, иако мора да кажам дека даваме максимална поддршка на институциите, пред се на обвинителството, да го заврши овој процес професионално и транспарентно, сепак сметаме дека процесот е селективен. Зошто? Поради тоа што најодговорните во Министерството за внатрешни работи, кои што имале ингеренции и на денот на случување на настанот и на местото на настанот, сепак не преземале, според нас, одредени дејствија кои што и требале и можеле да ги превземат. Во таа смисла, ние дискутиравме вчера на извршниот одбор на партијата и донесовме заклучок дека ќе ја следиме истрагата, ќе ја пратиме како ќе го пратиме процесот како се води и во даден момент, поради тоа што истрагата сѐ уште трае, доколку оваа тенденција продолжи, ќе побараме и анкетна комисија и сите други механизми кои што ќе бидат на располагање. Моментално даваме поддршка на институциите, нека се води истрагата. Сметам дека во оваа фаза, кога истрагата сѐ уште не е завршена, ние сѐ уште укажуваме на одредени работи за кои што сметаме дека е водење на селективна правда, дека таа низа на настани, верига, како ја нарекуваат, не може да се запре со актуелните функционери, но да видиме на каде ќе води процесот.